Од Крушево Абер доаѓа. Рештини, ние, храбрите борци за поубав живот, сме тука, на ладно, по ценка. Во највисокото градче на Балканот, горди и исправени во народна носија и со народна песна, подготвени пред новата битка против климатските промени, во нова борба, борба за чист воздух и за зачувување на шумите во нашиот град, нашата земја и на нашата единствена планета. Драги мои, кога веќе успеавме да ја извојуваме најголемата победа против најголемите проблеми во Крушево, сега е време да не дозволиме нашиот град да остане без својата природна убавина, без својата корија, без чистата планинска и изворска вода, без своите шуми и рекреативни патеки. Драги борци и славни јунаци, со оваа наша борба ќе успееме да го зачуваме и македонското музичко богатство. Нема да дозволиме песната „Слушам кај шумат шумите“ да ја изгуби вредноста, да отиде во заборав, да не дозволиме да се смени текстот во „Слушам кај сечат пилите, пилите, не го есапат војводата“. А и какво време дојде, ќе испадне ги исековме буките за да ги насадиме палмите. Па крушевската корија се преименува во Палма ди Корија ди Крушево. Ама тоа ние не го дозволуваме, затоа сме борци на револуцијата, на туристичко Крушево, на екологијата. Крушево е најдобриот град со сите награди во последниве три години по собирање по пластичен отпад. Народот знае што е екологија. Сите ние добро знаеме дека во шумите околу Крушево има доволно дрва за огрев за целото население, но не и за прекумерно сечење и за ефтино препродавање наоколу по соседните земји. Затоа за граѓаните од Крушево, поевтини дрва, бидејќи сме од Крушево, да ги зачуваме дрвата и да не дозволиме прекумерна сеча. И уште нешто. Затоа, драги мои еколошки туристички јунаци, од вечерва горите македонски силно нека пеат. Нови песни, нови весници. Македонија слободно еколошки живее. Да дише слободно Македонија. Сите ние сме синови на нашата татковина. На илинденци сме наследници. Кроиме живот, иднина, слобода за жени, деца, старци, младинци. Затоа во борба, во борба за екологија, македонски народе мој. За чист воздух, за зелени шуми, за здрави деца и генерации и повисоки плати и пониски камати. За тоа сме тата-мати. И сега, као за крај, од нашиот еколошки шумски манифест, вечерва објавен во Крушево, кој ќе се обзнани од денеска низ целиот Балкан. Во име на сите дрвја на планетава Земја, ги поканувам внуците и правнуците на храбрите партизани, на храбрите и славни илинденци и на нашата музичка легенда Тоше, Питу, Карев, Нику Доаѓа, Веле Марков и сите други, заедно со градоначалникот на градот, доктор Дамчевски, да ги благословиме сите потписи кои пред малку ги потпишавме за еколошко и чисто Крушево и за зачувување на шумите. И на сите вас ви благодарам што се потпишавте за нашата иницијатива од Крушево да почне иницијативата за зачувување на шумскиот фонд во Македонија. Ви благодарам на сите и сега ве поканувам да уживате во наредните седум дена во историско Крушево, во песните на Сузана Спасовска, во чистиот воздух што ни го дава нашата корија и нашите шуми и да живеете слободно, бидејќи Скопје е најзагадениот град во Европа. Вие го имате најголемото богатство, чистиот воздух и убавата сенка. Не дозволете некој да ви го украде за мали пари. За неколку години тоа ќе биде огромно богатство, а од тоа сите ќе имаме придобивка. Ви благодарам, да сте живи и здрави, да е живо и Крушево. Му благодарам на градоначалникот, на Министерството за култура, на Советот за Европа и на сите други кои помогнаа оваа манифестација да ужива. Голем поздрав!